Знаеме дека оваа година Ренова е особена, им избега 5-6 играча, но има и доста искусни играчи што може да решат утакмиците како Јанкер, а во другите не гледам кој може да ни даде гол, така да тука треба да обараме големо внимание и со добра игра и може да победеме Ренова. Предност што играме на домашен терен и ќе атакуваме на трите бода. Пред се знаеме дека и Ренова може да падне и физички, прибидејќи знаеме дека настапуваше во купот на УЕФА и беше брзо елиминирана, така да мислам дека и она утре ќе сака да се надигрува со нас, но мислам дека трите бода ќе останат во Кратово и ќе ги победеме како последниот меч што ги победевме лесно во Кратово со 2:0.